На искрените желби од дечињата од двете детски градинки за успешна и среќна Нова година, денес преку новогодишна приредба беа искажани пред градоначалникот Захариев и вработените во локалната самоуправа. Ние дојдовме кај градоначалникот да ги кажеме нашите желби. Која е твојата желба? Желба моја, желба твоја, сите желби прават свет. Една заедничка желба имаме, среќни деца во целиот свет. Мојата желба е најубава. Дечињата и од Дедо Мраз побараа да им донесе подароци. Сакам Дедо Мраз да ми донесе топка. Дедо Мраз да ми донесе куќичка. Сакам да ми донесе Дедо Мраз подарок. А каков подарок? Со кола. Дедо Мраз да ми донесе таблет. Сакам да ми донесе Дедо Мраз топка. Дедо Мраз сакам да ми донесе кутичка. Ваквите предновогодишни посети на општината се традиционални и дечињата секогаш знаат да ги побудат позитивните емоции кај вработените. Како и секоја година, така и ова, дечињата му ги честитаа празниците на градоначалникот и на вработените во локалната самоуправа со нивна прекрасна извонредна приредба, која што секогаш предизвикува позитивни емоции. Од страна на градоначалникот беше врачено по едно новогодишно пакетче до секое дете и со желби за понатамошно здравје, безгрижно детство и уште многу такви соработки и приредби помеѓу градинките и општината. На овие средби, иако се мали, дечињата ги искажуваат своите желби за да се подобри средината во која живеат.